Креативна работилница за креирање на стрипови со помош на смартфон се одржа во библиотеката Искра во Кочани. Во неа учествуваа основци и средношколци од Кочани, Виница и Чешиново Облешево, а тема на работилницата беше францускиот и јазичната различност. Со оваа работилница, всушност, професорите од средните училишта од Кочани и Виница го обележаа Европскиот ден на јазиците, а активноста е подржана од Францускиот институт во Скопје. Овде се собравме денес да го прославиме Европскиот ден на јазиците со акцент на францускиот јазик, le français et la diversité linguistique, францускиот и јазичната различност. Ова го правиме преку ателие за креирање на стрипови. Ова е креативна работилница која што е наменета за ученици од основно и од средно образование од регионот, од Виница, Кочани и општината Чешиново Облешево. Ова работилница е наменета за учениците за да се забуваат прецен, но и да го применуваат францускиот јазик, воведувајќи и елементи од другите јазици и да креираат стрип со креативно цртање, но и примена на мобилен телефон преку слика. Значи, ова е поредок вид на работа, спој помеѓу традиционалното и модерното, да речеме, кое што мислам дека е многу забавно за учениците. Преку темата францускиот и јазичната различност, всушност се испраќа порака за будење на свеста за потреба од јазична различност во училиштата во регионот и се потикнуваат учениците кои што учат други јазици да се придружат со наставниците на следната прослава и настани и да го изучуваат францускиот јазик, бидејќи секој јазик е богатство.